Годината што изминува за граѓаните е една од највпечатливите, но не по добро, се изјаснија тие во денешната анкета. Па што да кажем, криза, сиромаштија, нема народ, пари немат. Повеќе лошо отколку арно. Е, за пензиите, да, ниски. Лажаа, не ќе не качат толку, волку. И за струјата лажаа, лажаа. Ефтина ќе биде, ефтина ќе биде, на крајот 10% па ќе ја качат. Е, па скапо е за Скапијата, што викаш. И пензиите се ниски. Сепак, 2022 има и светли страни. Најдоброто дома фамилијата. Најдобро е да биде мир. Мир, е така. Здравје, мир да има. Тоа е најдобро. И Бог сите желби да ни ги исполнува. Добро, мир има, редовно дават пензии. Па добро што е чисто, што е мир, нема војна, тоа е најважно. Иако генерално впечатоците се тие, индивидуалните секој ги чува за себе, па добра или лоша годината што изминува е релативно. Најважно е здравјето, останатото само ќе си дојде по себе.